Дойдеме от компанията H4, H4 Services. Първо да се заблагодарим, що факултетът днеска ни вгости со овој настан, што ни е возможив дека да направиме презентација. Што сме ние и кој сме ние? Ние сме стартап, еден од, да речам, многуте во Македонија, но малку поинаков, бидејќи ние не произведуваме софтвер што го даваме на некој друг, ние градиме платформа на која треба корисниците да дојдат и да ја користат како услуга. Тоа не прави малку различи. Тоа исто така не прави малку специфични во однос на тоа што ние успеавме да научиме во текот на сето тоа што го изградивме, а тоа е дека има многу поинакви концепти на безбедност, поинакви концепти на услуга кои треба да се развијат, да се обработат и да се обезбедат за крајниот корисник. И токму тоа некако не доведе денес во Штип да се обидеме, ова е една од повеќе иницијативи кои се случуваат паралелно, да вратиме нешто назад на младата генерација, едноставно да споделиме тоа што ние сме го научиле, но исто така да ги мотивираме да дојдат и да ни се приклучат во еден обид за развивање на една тема која обично се смета за доста тајна или доста обскурна, тоа е информативната сигурност. Ние сме целов дека тим дојдени, Information Security на H4, и дојдени сме тука да презентираме што ние сме научиле, но исто така и да промовираме дека има еден онлайн настан, онлайн челендж, кој што ние го викаме Swiss Cheese, швајцарско сирење, по нешто што постои во науката, во академската фела како термин Swiss Cheese Failure Model, кога одреден број на процепи ќе се подредат и ќе настане поради тоа несакана ситуација. Ние сакаме тоа да го промовираме како предизвик кој што студентите можат онлайн да се обидат да се истестираат, да видат кај се, да се охрабрат дека не постои некоја магија, едноставно информативната сигурност подеднако како инженерството, подеднако како програмирањето е област во која можат да се специализираат, да видат дека ние имаме многу млади колешки и колеги кои што исто тоа веќе успеа да го направат, едноставно да ги потегнеме кон оваа фела која засега се уште се смета за доста обскурна. Нашиот тим е многу разновиден. Денеска ќе се обидиме да го презентираме тоа. Со цел да покажеме еден куп работи кои што сме ги научиле и да покажеме дека постои една друга алтернатива на класичните IT професии. Сајбер безбедноста, само кога ќе се каже, е некако привлечно и интересно. Дали во денешно време има потреба од повеќе ангажирање на овој план? Јас ви ќе напоменав, тоа ни е еден омилен податок кој што го кажуваме. Според интернационални истражувања, се вели дека до крајот на 2020 година ќе фалат 3,5 милиони работници на подрачата на сајбер безбедност, на најразлични подрачата на сајбер безбедност, што само по себе укажува, у ствари, дека е многу барна професија. Меѓутоа, колку што е многу барана професија, едно од проблемите што нема доволно кандидати е тоа што луѓето не знаат реално што се вклучува сајбер безбедност. Јас спомнав веќе на колегите, делумно сме гледале доста филмови со тоа. Ветуваме многу далеко од филмските прикази, во некои работи е многу поинтересно, во некои работи е многу подосадно. Меѓутоа, само по себе како факт, сајбер безбедност е една многу голема, широка гранка за која што ќе има се повеќе и повеќе потреба како се придвижуваме кон пошироки сервиси информатички. Значи, еве, специфично со овој предизвик онлайн кој што го имаме, кој што денешната презентација е, да речам, вовет, ќе добијат едно знаење во практична употреба на досегашните знаења или едноставно ќе се обидат нешто да направат и преку тоа што ќе се обидат, ќе добијат еден вид на практично знаење. Многу се бара ова практично знаење, макар на почетокот. Не мора да си експерт во се, но сепак треба да почнеш од некаде. Така да ова е еден почеток за нив. Покрај тоа, ние не криеме дека дел од нашиот настан е да идентификуваме потенцијални нови колеги. Тоа не е тајна, во секој ваков настан, тоа е една од темите, така да секако би сакале да разговараме понатака со луѓето, дури имаме и покана кој ги најде сите тие токени ги нарекуваме, односно успеси во предизвикот, да ни ги прати и да продолжи да дискутира ако сака со нас. Долгорочно ќе им се отворат, јас мислам, повеќе видиците во смисол дека ова не е толку тешко, ова не е толку драматично. Ова е само уште една инженерска тема кон која, ако им е интересно, можат да се насочат и можат да се развијат, како што каже колегата Стојнев. 3,5 милиони луѓе ќе фалат во оваа професија на светско ниво во 2020 година. Еве 2020 година. Ова е популацијата која дел од нив ќе треба да биде конкурентна на тој пазар. Јас сум сигурен дека ќе биде.